Здраво на сите и добре дојдовте во 32-от дел на Зачудувачки факти. Постојат специјални ножеви кои се обликувани да можат целосно да испразнат тегла нутела. Азијски слон, наречен кошик, може да го имитира човечкиот говор со држање на сурлата во уста и може да изговори здраво, добро, не, седни и легни на корејски. Чуа! Чуа! Родителите на Илон Маск мислеле дека е глув. Кога бил дете, Илон често зјапал во далечина кога родителите му зборувале, што направило да поверуваат дека има проблеми со слухот, но на крај испаднало дека тој само сонува со отворени очи. Тој се задлабочува во некои своји мисли и патува во некој друг свет. И сега го прави тоа, само сега знам и го оставам сам. Знам дека в умот дизајнира нешто ново и револуционерно, изјавила неговата мајка. За да изгорите 200 калории, потребно ви е да џвакате мастика 18 сати, да нанесувате лабело за устни 1500 пати или да пеете песна 23 пати, или само одете во теретана. Ракуните се всушност многу паметни. Тие можат да отворат комплексни катанци со помалку од 10 обиди и ги паметат решенијата до 3 години. Просечна машина за фаќање играчки со канџа е програмирана да ја даде целосната сила на канџата на секои 20 обиди, затоа најчесто канџата не фаќа ништо. Кога мачката се враќа со мртво животно во устата да ви го покаже, тоа е всушност незината природна улога како мајка, покажувајќи ви како да уловите и јадете плен, исто како што ги учат своите млади во дивината. Во 2012 година, по смртта на Мјау, мачката која тежала 18 килограми, Гинесовата книга на светски рекорди престана да ги бележи најтешките миленичиња во светот, за да го обесхрабри намерното преадување. Во 2013 година, човек кој се заканувал дека ќе скокне од мост во Јужна Каролина, бил убеден да не скокне откако му било понудено пица. Конзерваторите во Јужна Африка ги фарбаат роговите на живи носорози во посебна црвена боја. Смесата на бојата е токсичен за човечка конзумација и го прави рогот целосно безкорисен за луѓето кои се обидуваат да го исечат за да го продадат по лудо висока цена. И за крај, ставајте лайк за уште еден бонус факт. Папагалот на Ендру Джексон бил исфрлен од погребот на Ендру во 1945 година поради пцуење. И тоа беше се за 32-от дел на Зачудувачки факти. Доколку го сакате уште, лайкнете го ова видео и субскрајбнете се на мојот канал. Фала ви многу за поддршката и ние се гледаме во следното видео.